Тивко влегува уште потивко си заминаа од клубот на пратеници. Македонските и бугарските историчари го завршија првиот дел од десетата средба по пауза од речиси една година. Но за што се разговарало и дали има напредок, останува да се види. Очекувањата се дека се дебатира за македонскиот револуционер Гоце Делчев, кој е камен на сопнување и поради што предходните три средби завршија неуспешно и без никаков напредок. Причина се ригидните ставови на бугарскиот дел од комисијата, кои бараат да се наведе дека Делчев по националност е бугар, што пак за македонските историчари е неприфатливо барање, бидејќи утврдување на нечија националност не е работа на историчари. Состанокот доаѓа во клучен момент откако во изминатите десетина месеци дебатата ја превземаа политичарите, кои најчесто расправаа без факти и за собирање политички поени, а во тоа секако предничи официјална Софија. Декларацијата на Бугарската академија на науки, Бугарскиот меморандум до ЕУ и последното, денешната седница во Бугарскиот парламент, на кој се расправаше за преименување на заедничкиот празник на словенските просветители Кирил и Методи, кој би требало да се преименува во празник на бугарската азбука и писмо, се само дел од потезите на официјална Софија, кои ставија дополнителен терет врз историчарите. А дека има тензија, посочи и шефот на дипломатијата, Бујар Османи, кој сепак се надева на поместување од мртва точка на работата на комисијата. Очигледно се чувствува една тензија, се чувствува едно ниво повеќе на недоразбирање. За Свети Кирил и Методи, посебно комисиите имаат постигнато консензус и предлог текст како треба, не предлог, туку дефинитивен текст, како да се интерпретира улогата и како да се одбележат заеднички помеѓу двете држави. И секое поместување од тоа што го работеле комисиите, значи дека се минира целиот процес на комисиите. Состанокот на комисијата продолжува утре и по завршувањето е најавена официјална пресконференција на двајцата председатели на комисијата, Ѓоргиев и Димитров, пошто ќе се знае дали е постигнат напредок во работата на историчарите.